Благодарам, почитувани медиуми, почитувани граѓани. На стартот на дискусијата на ова прашање, морам повторно да го повторам ставот на ВМРО ДПМН дека ние ќе го поддржиме овој предлог закон за минималната плата, заради тоа што веруваме дека секој еден денар кој што вие граѓаните го плаќате во буџетот треба да заврши кај вас наместо во џебовите на олигарсите и тајкуните од власта, заради тоа што вие сте суверенитетот и суверенот на оваа држава. Но сепак морам да изразам жалење зошто владеачкото мнозинство и владата не се охрабри овој пат да најде решение и конечно кога имавме можност да го решиме проблемот со скалестото покачување на платите и да разговараме за тоа како истото би можело да се престика покрај во јавниот сектор и во приватниот. Секако доколку парите не се крадат, доколку нема криминални тендери, доколку навремено и правилно се креираат световите на мерки, оваа држава има пари тоа да го поднесе. Сакам да знаете дека Македонија е помеѓу 4 најсиромашни земји во Европа и дека потрошувачката кошничка за 30 дена се има зголемено за 700 денари. Па така да сега изнесува 35.811 денари. И не е потребно само зголемувањето на минималната плата, туку потребно е опсежно зголемување на сите плати во сите дејности во Република Македонија. Владата мора да покаже поголемо чувство за граѓаните и мора да ги остави розевите очила на страна со кои што не убедуваат дека наши повратници од Германија се вратиле тука за да земаат минимална плата и на тој начин да се обиде да го потцени честниот македонски народ кој што од месец на месец живее се потешко заради инфлацијата и заради зголемените трошоци за живот. И повторно ќе повторам, не се завршува едноставно работата со зголемувањето на минималната плата, туку ние како држава мораме да го почувствуваме моментот и заеднички да донесеме решение за скалесто покачување на платите, нешто што е став на сите синдикати во државата и на сите граѓани. И тука не треба посебни формули, туку треба почитување на договореното. Ние бараме владата да ги почитува колективните договори кои што самата ги има потпишано и на тој начин да се спречи феноменот кој што неминовно ќе дојде, а тоа е феномен на урамниловка, каде што комплетно ќе се изгуби процентот на сложеност на работното место. Ние баравме со нашиот амандман износот на коефициентите и вредноста на бодот на колективните договори на сите нивоа и во сите области да се усогласи со порастот на минималната плата, при што скалесто ќе се зголемат платите, каде основната вредност на најнискиот коефициент и бод се изедначува со износот на минималната плата. И тука вреди да кажеме каква е сега состојбата. Јас ќе предочам 3 примери. Прво ќе предочам пример во образованието, во градинките, во основните училишта и во средните училишта. На овој начин на кој што вие ќе го донесете овој закон за минималната плата, треба да знаете дека од 12, односно од 16 позиции во градинките на 9 позиции ќе има врамнотежување на платите. Вие мора да знаете дека во основните училишта од 10 хиерархиски поставени позиции во 6 ќе има порамнување на платите. Вие мора да знаете дека во средните училишта од 10 позиции во 5 позиции ќе има врамнотежување на платите и комплетно ќе се изгуби оној коефициент на сложеност на работните места. И до какво сценарио ќе се доведеме само заради тоа што не сакавте да го прифатите амандманот од опозицијата. До тоа да овие кои што имаат помал процент на сложеност на работното место ќе се изравнат со оние кои што имаат многу посложен процент на работното место. Инаку, односно, помлад референт во градинка со години искуство ќе зема подеднаква плата како и воспитувач. Или еве да речеме економ, домаќин, готвач и хаус мајстор со години искуство ќе зема иста плата како наставник. Или ложач, ракувач на парни котли со години искуство ќе зема иста плата како наставник. Или, еве да бидам поконкретно разбран, шалтерскиот службеник во катастарот со години искуство ќе зема подеднаква плата со катастарскиот службеник кој што ги изготвува решенијата и за кој што сноси кривична одговорност. Или еве затоа што гледам дека негодувате, ќе се повикам на ставот на УПОС каде што во судските органи оние кои што се со средно образование, кои што процентот на сложеност на работното место им е многу помало отколку оние со високо и кои што изготвуваат решенија и подготвуваат обвинителни акти ќе се израмни. Што предложувавме ние со нашиот амандман и со почитувањето на колективните договори? Доколку вие се охрабревте и ги прифативте, сега во овој момент, ако разговаравме за закон кој што ќе го содржи амандманот на ВМРО ДПМН, ние ќе зборувавме дека еве конкретно еден наставник приправник наместо сегашните 20.700 денари ќе примаше плата од 41.200 денари. Ние ќе зборувавме на наставник кој што во основно образование има
нето плата од 24.700 денари, сега ќе, ако го прифатевте нашиот амандман, ќе земаше 45.000 денари плата. Истото го предлагавме и со наставниците во средното образование. Ако еден наставник земал 25.800 денари нето плата, со нашиот амандман ќе земаше 45.590 денари. Ова беше суштината на амандманот на ВМРО ДПМН, но сепак ако нешто се прифаќаше за да биде прифатено и за да го подобри животот, а не само за да донесе популистички поени, овој пат реалноста ќе беше сосема поинаква. И јас морам да кажам дека амандманот на ВМРО ДПМН е подготвен во целосна корелација со ставовите на ССМ, на КСС, на УПОС и на сите други поголеми, на СОНК и на сите други поголеми синдикати во Република Македонија. Комплетно тоа што го бараат синдикатите, ние го предвидовме во нашиот амандман. И што беа целите на амандманот? Прво, да се постигне денивелација, односно да не се создаде феноменот на урамнотежување на платата, за кој што вие, почитувана министерка, за еден месец од сега или за 2 месеци од сега ќе имате големи проблеми кои што нема да знаете како да ги решите. Затоа што водите инат и заради тоа што сте уверени дека вие и вашата претходничка сте најпаметните во владата и во целокупниот општествен простор, дека вие ги знаете решенијата на сите прашања, а при тоа не ја гледате по големата слика и што ќе направите со вака некомплетирано законско решение. Вие морате да знаете дека со самиот износ на минималната плата се врши притисок на погорните звања и доколку не направите скалесто покачување на платите во самите органи на државната управа или доколку не го проширите опсегот кој што го планирате со овој закон за да им се помогне на приватните стопанственици, вие ќе направите демотивација на општо вработените луѓе во оваа држава кои што се повеќе од 700.000. А втората цел на нашиот амандман беше законска рамка на тие колективни договори за кои што вие брутално лажете дека ги почитувате, а не ги почитувате. Во законското решение во овој момент, во членот 8 вели дека во рок од 6 месеци од кога ќе се донесе законот мора да има усогласување со колективните договори. Во овој момент мислам дека овој закон е 10 или 11 пат да се менува, ниту еднаш не е направено усогласување со колективните договори. И јас сметам дека ние треба да го инкорпорираме тоа што го понудивме во амандманот, односно веднаш во рок од 30 дена да има усогласување на законот за минимална плата со колективните договори, а тој што нема да ги почитува во рок од 30 дена да сноси кривична одговорност за тоа. И на тој начин ние ќе успееме да направиме опсежно зголемување на платите. И за да не бидам обвинет дека зборувам паушално, ние направивме една пресметка. Прво, ја манипулирате јавноста на тоа дека ќе му помагате на приватниот сектор за минимална плата. Тоа не е вистина. Ќе помагате само на отприлика 60.000 вработени со по над 1.200 денари на месец, а можете тоа да го сторите многу повеќе. Но пари немате, ќе ви објаснам и зошто. А ако го прифатиме амандманот на опозицијата за скалесто накачување на платите, нас ќе ни бидат потребни 160 милиони евра. Видете каква случајност. Ние во овој момент 160 милиони евра даваме за санирање со енергетска криза, што значи дека пари има за вакво решение, ако не се краде, ако не се местат тендери и ако нема, би рекол, дилетанти и непознавачи на одговорните места во државните институции за да можат ова да го надминат. И она што сакам да го кажам, во овој момент гледам дека се крева голема прашање и за законот за платите за наставниците, но исто така вие од една страна зборувате дека ние кочиме покачување на плата, од друга страна ги одбивате нашите амандмани и нашите законски решенија за покачување на платите, на пензиите, за законско почитување на колективните договори. Еве ја користам оваа прилика како прв говорник од редовите на ВМРО ДПМН да ве повикам да ги прифатите овие наши предлози и за почитување, законско почитување на колективниот договор, и за скалесто покачување на платите во државниот сектор, и за пошироки субвенции за да може и стопанството на приватниците да им исплаќа поголема плата, се со цел народот да живее подобро. Па ако сакате тие поени нека ги земе и Али Ахмети, нека ги земе и Крешник Бектеши, нека ги земе и Артан Груби, нека ги земе било кој администраторот Ковачевски, но само за народот да живее подобро. Ние, ако ги прифатите овие наши предлози, ќе ви честитаме и ќе кажеме дека ете сте направиле нешто добро и сте направиле една мерка со која што народот ќе живее подобро. За да сумирам, ВМРО ДПМН ќе го подржи
законот за минимална плата, но сепак констатирам за голема жалост и ги повикувам синдикатите и сите комори и засегнати страни на луѓе да не поддржат во нашата намера за скалесто покачување на платите и за почитување на колективните договори. Благодарам.